Трагедија во Скопје. 25-годишно момче загина во стравотниот пожар што околу пладне избувна во центарот на градот зад трговскиот центар Рамстор. Се запали дуќан за гуми. Експлозија на боца била причина за пожарот, каде има тројца повредени, од кои еден потешко. Од продавницата речиси цел ден се ширеше црн густ чад. Ова е дуќанот кој попладнево гореше некаде пред 13 часот, каде 25-годишно момче го загуби животот. Командирот на противпожарната бригада на град Скопје Звонко Томевски за Алфа изјави дека интервенирале со осум возила и 22 пожарникари. Вели дека постоела опасност истиот да се прошири и во околните објекти. Кога стигнале на лице место, затекнавме пожар во разгорена фаза, каде што постоеше опасност и за ширење на соседните објекти. Веднаш беше почната интервенцијата, се направи напор да се спречи ширењето на пожарот, во што бевме и успешни. Беше влезено внатре во објектот, но за жал беше затекната една жртва која што го загуби животот во пожарот. Според очевидци, пожарникарите пристигнале релативно брзо, но освен човечката загуба има и голема материјална штета. Потресени од ужасот кој се случувал пред нивни очи, не сакаа да зборуваат пред камерата. Не, немаме коментари. Според информации од полицијата до кој дојде Алфа, додека вработените правеле сервис на мотор, во еден момент експлодирала плинска боца. На самото место починало едно лице, а тројца се повредени, меѓу кои од нив бил и сопственикот на сервисот.